Добар ден. Седумте дена од претходната премиера на Автомагазин помина извонредно брзо, а како и не би кога имаме многу динамична и интересна недела што се однесува до новитетите на четирите тркала. Од ова издание би ги издвоиле тестот на Peugeot 2008, потоа големиот јубилеј, 50 годишнината од постоењето на AMG и ќе го прославиме, односно ќе ја прославиме премиерата на Volkswagen Arteon, модел кој го заменува Passat CC. Порано нештата во автоиндустријата беа поедноставни. Се ценеше вештината на мајсторите, а автомобилите имаа душа. Денес роботите владеат низ фабричките хали и сè е подчинето на продуктивноста. Една од поретките марки која ја зачува страста во своите возила е Алфа Ромео. Главната фабрика во која се произведуваат Џулија, Џулиета и Стелвио е легендарната Касино, која е 45 години стара. Со текот на времето е модернизирана, но никогаш на начин што престои. Имено како дел од процесот за оптимизација на производството, работниците ќе бидат опремени со умни часовници. Нема да им служат како моден детаљ, туку преку нив ќе ги добиваат потребните информации за работата што ја вршат. Ќе бидат вмрежени со интегриран систем со смартфони, таблети и монитори, сè со цел да се подобри протокот на работата и заштеди времето. Со еден притисок на копче работниците ќе може да комуницираат и меѓу себе, кога ќе има потреба усно да се пренесе некоја информација. За партнер во целиот процес е избран Samsung, чија информатичка технологија веќе е присутна во фабриките на Fiat Chrysler. Тешко е да се поверува, но во оваа куќа во малото германско место Бургштал пред 50 години се роди AMG. Поранешните инженери на Мерцедес Ханс Вернер Ауфрехт и Ерхард Мелер имаа налудничава идеја да им дадат малку спортски дух на лимузините со трикрака ѕвезда. На почеток само со доработка на одредени компоненти, а набрзо и со подготовка на комплетен автомобил за трки. Го избраа големиот 300 SEL 6.3, му го зголемија моторот на 6,8 литри и од него извлекоа 428 коњски сили. Големи модификации претрпе целокупната механика, но и каросеријата. Со самата појава делуваше застрашувачки на конкуренцијата, која сепак добро се бранеше. Спортските резултати на овој ѕвер беа ограничени. Покрај горивото, тој немилосрдно ги трошеше и пневматиците. Затоа и малку апсурдно делува највисокиот пласман што го имаше. Второто место на 24-часовната трка во издржливост на Спа-Франкошамп во 71-та година. Импресивниот настап го вивна дотогаш непознатото име високо на автомобилската сцена. За жал, кариерата на главниот протагонист беше прекината заради промената на правилата. AMG направи вкупно пет примероци од овој автомобил, два за тестирање, три за трки. Вице-шампионот од Спа беше продаден на француската компанија Матра, која го користеше за тестирање на тркалата на борбените авиони. Следеа години упорна работа на истата тема, преработка на големите модели на Мерцедес. Купувачите се множеа, а понудата ширеше со разни перформансни пакети, аеродинамични додатоци и комплетни автомобили. Дајмлер го призна хипнотичкото дејство на трите букви во 1990 година, потпишувајќи договор за соработка. Широката продажна мрежа што му беше ставена на располагање на AMG го забрза темпото на раст. Продажните резултати беа повеќе од одлични и Мерцедес во 99-та го откупи контролниот пакет акции. AMG беше интегриран во системот, а новите модели заеднички развивани. Дел од независноста сепак беше задржан, посебно во изборот на инженери. Тоа беше неопходност бидејќи AMG ја применува новата филозофија: еден човек, еден мотор. Секој агрегат е рачно склопен од еден од нивните врвни мајстори и носи плочка со неговиот потпис. Денес АМГ е во целосна сопственост на Мерцедес и во својата понуда има 19 модели и скоро 30 нивни варијации. Во последниве неколку години продажбата драстично е зголемена, достигнувајќи лани 100.000 примероци. Голем дел од успехот за тоа се припишува на моделите со попристапни цени, како што се А и ЦЛА класите и кросоверот ГЛА. 50-годишнината ќе биде одбележана со специјална едиција на Мерцедес АМГ GT3, која ќе биде произведена во символични пет примероци, исто како и првиот нивни модел. Круната ќе биде наменета за хиперавтомобилот со работен назив Project One, кој ќе биде представен есенва во Франкфурт. Треба да има техника од Формула 1 и хибриден погон со повеќе од 1000 коњски сили. Првите купувачи на него сепак ќе чекаат до 2019 година, до кога треба да соберат 2 милиона и 250 илјади евра, колку што ќе чини. Ако долго време ги игнорираа електричните, Германците веднаш ги прифатија автономните возила. Челните луѓе на државата и дадоа зелено светло на домашната автомобилска индустрија да ги тестира на јавните патишта. Законот, за кој дебата имаше и Ангела Меркел, е одобрен од Горниот дом на парламентот и одредува под кои услови ваквите возила може да се најдат на германските патишта. Според него, возачот мора да седи на своето место во секој момент, подготвен да ја превземе контролата над возилото во случај на потреба. Сепак, тој не мора да ги држи рацете на управувачот, ниту пак да гледа пред себе. Ќе може, на пример, да чита весник, сурфа на интернет или да работи што и да било друго како обичен патник во возилото. Законот исто така предвидува присуство на црна кутија која ќе ги бележи сите податоци од возењето, што се смета како неопходно за одредување на причината во случај на потенцијален инцидент. Возачот секако ќе сноси одговорност ако тој се има исклучено под негова контрола. Но доколку системот за автономно возење е активиран и се случи нешто по вина на автомобилот, одговорноста е на производителот. Значајно е и тоа што заради технолошкиот напредок овој закон ќе биде ревидиран по две години. Постои и одредба која се однесува на заштитата и ограничувањето на користењето на податоците собрани во текот на возењето, што всушност од правна страна гледано е клучен фактор во целата приказна. Ова е време на новите лидери. Тие не веруваат во моќ, туку во моќта на создавањето. Тие одат напред и не оставаат никого зад нив. Да не бараш проблем. Не. Само барам таленти. Новата Инсигнија, германска технологија за секој од нас. Запознајте ја ексклузивната Инсигнија, сега достапна кај овластените Опел дилери. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да. Ви го претставуваме новиот Фокус со ST Line опрема. Возењето кое е неверојатно, речиси дефинитивно го заслужувате. Сѐ почнува со страста. Аплаузот громко го заслужуваат шампионите. Тие први стигнуваат на целта. Тие гордо го носат медалот. Тој е нашиот победник, нашата гордост, нашиот шампион. Новиот Сеат Леон TDI со одличен Порше лизинг пакет. Полн резервоар, прва регистрација и каско за еден денар. Seat. Порше Македонија. Неодолива понуда за Peugeot 208 и Peugeot 2008. Ве очекуваме! Авангардната градска или патувачка убавица ќе се паркира во мојот двор. Kia Ceed од 12.590 евра. Почувствувај ја забавата на возењето. I got the swag, ain't tryna brag. I see you do a double take. I stand out, I steal the scene, you know there ain't no doubt. I feel invincible, I stand out, I steal the scene, you know. It's a beautiful thing. Нисан реши ентузијазмот од теренските возила да го пренесе во комерцијалната класа. Како и да изгледа, еден ваков чекор носи со себе голем ризик. Двата сегмента се толку различни, како конструктивно, така и според намената, што ретко кој досега отишол до крајните граници. А јапонците токму таму ја поставија целта, да направат доставно возило кое ќе се справи со најекстремните теренски предизвици. Концептот што го гледаме изгледа како наменет за трки, но всушност идејата за негово настанување е многу поблагородна. Во нејзината суштина лежи застрашувачкото намалување на шумите, кои како бели дробови на земјата се грижат за кислородот во воздухот што го дишеме. Затоа и NV Cargo X е конципиран да може да отиде и до најзафрленото место на нашата планета, многу далеку од секаквата цивилизација. Како основа е земено комерцијалното возило NV 2500 HD, на кое му е додаден моќен погон на сите тркала. Ослонувањето е темелно доработено за да се справи со најдрастичните предизвици. Грубите пневматици се од 37 инчи, а растојанието од подлогата цели 56 сантиметри. Со него, височината на ова офроуд комерцијално возило се истега до 2,3 метри. Силата потребна за совладување на беспаќата доаѓа од 5-литарскиот Cummins дизел мотор со 310 коњски сили, познат од пикапот Titan XD. Менувачот е шестстепен автоматски, а за секој случај возилото е опремено и со електрично витло со влечна сила од 4,5 тони. Надворешното лед осветлување овозможува ноќна работа околу него, а товарниот простор од 6,6 кубни метри носење на целокупната потребна опрема. Серискиот NV Cargo без X во ознаката е доставно возило кое Нисан го произведува ексклузивно за Америка и Канада и освен таму не се продава никаде на друго место. Кога американската војска нарачува, не поминува дури и надпросечност. Затоа и за опишување на Chevrolet Colorado ZH2 зборот екстремен не е вистински. Тој само благо доловува што сѐ би можел овој офроуд монструм на кого му престојат серија напорни тестирања. Освен изгледот што му го даваат висината и ширината од по 2 метра, импресивни на него се и огромните тркала. Продолжената и засилена шасија е позајмена од стандардниот пикап, но тој има малку што заедничко со него. Специјалното ослонување е подготвено да се справи со воените мисии, а кабината засилена со кевлар. Најголемата разлика е што место мотор во предниот дел е сместен систем на горивни келии кој ќе произведува струја за задвижување на возилото. Водородот кој служи како погонско гориво се наоѓа во три големи резервоари во задниот дел. Таму е и системот за ладење, поради што на задните столбови се додадени отвори за воздух. Ова возило е направено како дел од заедничкиот проект на General Motors и Министерството за одбрана на Америка за снабдување на американската армија со возила со напредни технологии. Треба да ги демонстрира потенцијалите и правците на идниот развој, не само за употреба во воени цели. Затоа и хидрогенскиот fuel cell агрегат е направен така да може да се користи и за производство на на струја таму каде нема електрична мрежа. Во такви услови, според спецификациите, тој ќе овозможи мала полска болница да работи со часови. Војската сепак најмногу ја интересира тоа што овој теренец работи тивко и има моќни офроуд способности. Атрактивен е за борбени услови и заради фактот дека потешко се открива со инфрацрвени зраци, бидејќи произведува помалку топлина. Заради доверливоста на проектот, добар дел од конкретните податоци за овој пикап не се познати. Објавена е јачината на систем од горивни ќелии и електромоторите од 132 киловати, а од General Motors ја споменаа 2020 година како можен термин за почеток на сериското производство на нешто слично. Првите информации со кои Volkswagen ја подгреваше јавноста за наследникот на Passat CC најавија дека тој ќе биде нешто различно. Дистанцирајќи се малку, но сепак доволно од останатите модели на марката, тој уште на почеток ја предизвика љубопитноста. Конзервативно настроените во него гледаа потек кој на Volkswagen ќе му донесе свежа тура купувачи превземени од премиум конкурентите. Другите пак природен тек на настаните во кој движечка сила е еволуцијата. На сите пак заедно им беше јасна потребата Артеон да биде одвоен како засебен модел. Сега на почетокот на неговата продажба се виде дека зад целата приказна стои добро обмислена стратегија. Тој не е само Пасат за пребирливите како што се мислеше, туку сосема нов модел со сопствен идентитет. Атрактивен, надмен и со спортски карактер, но сепак ценовно прифатлив за поширок круг купувачи. Привлечниот дизајн не беше изненадување. Инспирацијата дојде од студијата Купе Спорт GTE од 2015 година. Истегнатото тело, нискиот преден и купеовскиот заден дел му даваат изразено мускулеста појава. Широко развлечената маска делува уверливо, а елегантноста е задржана со витка силуета. Како модел поставен повисоко во хиерархијата, внатрешноста на Артеон е полуксузна од онаа на братскиот Пасат. Во функција на тоа е и подолгото меѓуоскено растојание, иако платформата е иста. Пространоста е неспорна и покрај купе концепцијата, исто и раскошната големина на багажникот. За погон се избрани посилните и понапредните агрегати. На почеток само три, предводени од дволитарскиот TDI со 150 коњи. Другите две се поставени на врвот на понудата, дизелот со 240 и TSI бензинецот со 280 коњи. Набргу меѓу нив ќе се вселат по еден бензински и дизел мотор со по 190 коњски сили. За основниот модел ќе биде резервиран новиот 1,5 литарски TSI со 150 коњи. Поголемиот дел од агрегатите сериски ќе бидат спарени со DSG трансмисија со двојна спојка, а топ изведбите ќе имаат и 4Motion погон на сите тркала. Стилски Артеон ќе има уште една задача, да биде расадник за нови технологии низ гамата на Volkswagen. Веќе го привлече вниманието со адаптибилниот темпомат со систем за автономно запирање во случај на опасност. Тој е дел од сеопфатниот безбедносен пакет, способен да превземе контрола и над управувањето на возилото. При тоа сензорите го следат останатиот сообраќај околу него, предупредувајќи ги другите возачи за итноста на ситуацијата. Системот за автоматско паркирање, големиот централен екран чувствителен на допир и другите слични нешта не треба ни да ги споменуваме. За приказната да биде заокружена, во Volkswagen интензивно размислуваат за шутинг брейк верзијата на Артеон. Таа сепак е тешко веројатна, но затоа сигурно ќе го видиме со хибридна погонска група, а можеби и со V6 мотор. Во тој случај појавувањето на Артеон ќе го има вистинското позитивно влијание на имиџот на марката. Не дека се изненадивме, ама не очекувавме дека сето ова ќе се случи толку бргу. Првиот човек на Опел, Карл Томас Нојман, поднесе оставка. Тој ќе остане во управниот одбор на компанијата се додека ПСА групата не заврши со превземањето, што се очекува да заврши до крајот на идниот месец. На функцијата генерален директор ќе го замени Михаел Лохшелер, кој досега беше задолжен за финансиите. Ќе има задача да ги интегрира капацитетите на Опел во новото семејство и да ја креира долгорочната стратегија на компанијата. А токму таа неофицијално се наведува како причина за оставката на Нојман. Тој беше човекот што се обиде да го спаси Опел и тој да остане во состав на General Motors, но не успеа. Според повеќето аналитичари, не по своја вина. Тој всушност тоа го свати пред време и беше еден од поддржувачите на алтернативното размислување, германскиот производител да си побара нов сопственик. Но кога тоа се случи, уште на стартот наиде на различни мислења околу иднината на марката. А таа на некој начин веќе е најавена со новото лого на Опел, дизајнерски поедноставено во однос на досегашното. Составено е од истите елементи, кругот што означува тркало и молњата која треба да ги посочи електричните аспирации на марката. Сменет е и слоганот под кој ќе се настапува, кој сега гласи: „Иднината им припаѓа на сите“. Три месеци после својата светска премиера, новата Инсигнија пристигна и во Македонија. Иако засенет од ексклузивните вести за припојување на Опел кон ПСА групата, нејзиниот настап во Женева беше успешен. Посетителите ги забележаа подобрувањата во однос на првата генерација, во кои сега може да се уверат и нашите купувачи. Дизајнерски новата Инсигнија не се разликува многу. Созревањето на моделот е изразен преку стилски дотераните и поелегантни линии на каросеријата, која сега се протега на 4,9 метри должина. Простор има повеќе од доволно за сите, а пониската позиција на возачот ветува подобри искуства и подобри патувања. За тоа ќе се погрижат и новите технологии, распределени во четири пакети опрема. Заедно со седумте моторни опции, на купувачите во Македонија им стои на располагање широк избор според секчиј вкус. Основниот модел, чија цена стартува од 23.000 евра, е опремен со новиот 1,5 литарски мотор со 140 коњски сили. Бензинци има уште два, со 165 и 260 коњи, а дизели се четири со моќност помеѓу 110 и 210 коњски сили. Сите мотори се со старт-стоп технологија и шестстепен мануелен менувач, освен најсилните, кои се спарени со осумстепена автоматика. Понудата на новата Инсигнија е заокружена со верзиите со погон на сите тркала, бројната дополнителна опрема и големиот избор бои. Доаѓањето на новиот Јарис ги израдува купувачите кои долго време чекаат на некое освежување во класата субкомпактни возила. По втор пат редизајниран, малиот јапонец со европски корени ќе продолжи да ја пишува успешната приказна на неговата трета генерација. Визуелните измени му донесоа нова динамика во настапот. Познатото лице сега е поистакнато, а елементите околу него стилски дотерани. Суптилни се корекциите и на задниот дел, додека внатрешноста е освежена со поквалитетни материјали и побогата опрема. Најголемите измени сепак се во просторот за моторот, каде веќе го нема 1,3 литарскиот бензинец. Него сега го заменува новиот 1,5 литарски агрегат со 111 коњски сили. Успешната продажба на хибридната верзија го исфрли од понудата и единствениот дизел. Пристапниот еднолитарски мотор со 69 коњски сили остана и со него Јарис во Македонија чини 11.290 евра. Овој модел има големо значење за јапонскиот производител, бидејќи како најдобро продаван модел на марката сочинува третина од продажбата на стариот континент. Се произведува во фабриката на Тојота во Франција во варијанти со три и пет врати. На нашиот пазар се нуди со три пакети на опрема со гаранција од 6 години или 200.000 изминати километри. 2008 како модел логично се наметна на пазарот, особено ако ја посматраме палетата на Peugeot. 206 кога се појави, се појави по неколку години и караванската изведба на истиот модел. Од тогаш барањата на пазарот, но и еволуцијата на моделите на четирите тркала беше многу изразена, а Peugeot ја искористи да ја зголеми палетата на своите кросовери. 2008, еден убав пример на компактен или субкомпактен кросовер кој со интелигентна технологија ги решава предизвиците на тракцијата и вон асфалтот. Е добар пример во кој смер и кои се желбите на купувачите што се однесуваат до овие возила, овој тип на возила. Да не должиме многу, ние го возевме 2008 во едно извонредно интересно опкружување недалеку од Скопје. Па погледнете што заклучивме за него. Веќе се навикнавме на компактните кросовери кои заземаат сѐ поголем дел од европскиот Б сегмент, но продажбата се зголемува толку бргу што во блиска иднина нивната бројка во субкомпактниот сегмент ќе достигне 20%. Peugeot 2008 може да го карактеризираме како веќе етаблиран модел во класата, кој е инспириран и во голема мерка ги дели компонентите, дури 67% со 208. Од самиот почеток инженерите на францускиот лав се одлучија на компромис. Имено, за разлика од останатите конкуренти, 2008 нема погон на сите тркала. Со тоа се заштедува не само тежината, туку се намалува и потрошувачката. Сепак, првичниот впечаток се добива од изгледот, а тоа е силен аргумент на Peugeot. Во компактните димензии и очигледно караванската каросерија зрачи со атрактивност. Остро пресечениот нос, линијата која се протега од крилата до стоп светлата и задолжените мирудии го прават дизајнот младешки и привлечен. Кабината презентира издржана верзија на модерна прагматичност. Таа делува отмено со нагласена употребливост. Насекаде има простор за одлагање на помали предмети, практичноста е нагласена, додека најголема забелешка се однесува на длабочината на поставеноста на воланот, кој и во највисоката позиција ја крие инструмент таблата. Како што веќе реков, 2008-ката е технолошки близнак со 208-ката, но каросеријата е продолжена за 200 милиметри, 96 милиметри е повисока, 25 милиметри поширока и растојанието од тлото е зголемено за 162 милиметри. Со овие растегнувања не профитира само внатрешниот простор, туку и проодноста вон асфалтот. Понудата на двигатели е широка, но овој пат изборот падна на 1,2-литрениот PureTech турбо бензинец. Неговата трицилиндрична архитектура не ја намалува агилноста. Потпомогнати со турбополначот, цилиндрите испорачуваат 110 коњски сили, кои се потполно доволни за динамично возење, нагласени со рафинираноста и комфорот во движењето, перформансите и намалената емисија на гасови. Моторот е впарен со мануелен петстепен менувач. Тој сосема добро ја врши доверената работа, но никако не можев да се отргнам од впечатокот дека подобар сооднос би се јавил кога би имал уште еден степен на пренос. Чувството зад управувачот е комфорно во инает на потврдата амортизација, која е изразена на помали брзини. Управувачот реагира брзо на командите, но отсуствува чувството на директност, што значи дека кривините се ловат добро, но отсуствува факторот на забавност на управувањето. Што се однесува на теренското возење, тука нема многу простор за дискусија. Ниту една изведба на 2008 нема погон на сите тркала, со што се заштедува на тежината. За оние со поголем возачки ентузијазам, улогата на карданското вратило, спојката и диференцијалите е доделена на електрониката, но таа ја подигнува цената на чинењето. Благодарејќи на зголеменото растојание од тлото, Peugeot 2008 способен е да помине неасфалтирани делници и полесни терени. Овој модел можеби не е скроен за теренски авантури, но далеку од тоа дека е предодреден за возење во урбани средини. Со него, покрај секојдневните обврски, многу лесно можете да уживате во природата и да го почувствувате благодетот на зеленилото. Peugeot се извлекува од кризата во која се наоѓаше. Покажува дека сѐ уште е способен да го наметнува ритамот на пазарот, неопходен квалитет на секој мејнстрим марка. Со 2008-ката покажува дека идеите и современите технички решенија може да бидат одлична алтернатива во борба за купувачите, но и силен аргумент за владеење со други марки. Не е тајна дека новиот Опелов мал кросовер Crossland X е всушност технолошки близнак со Peugeot 2008. Оваа класа возила не се истакнува само со изгледот и функционалноста. За неа секогаш треба подлабоко да се брцне во џебот. А ако е опремена со ниво на опременост Active, кое, рака на срце, е сосема доволно за импресионирање на околината, тогаш официјалната цена повисока од 17.000 евра е сфатлива.